Дуи си го бара ветеното. Подршката на Пендаровски од страна на интегративците си има своја цена. Албанските медиуми пренесуваат дека Демократската унија за интеграција го притиска Заев, сегашната гувернерка на Народната банка, Анита Бижовска да биде поставена за министер за финансии, а незиното место да го заземе Фатмир Бесими. Важно е дека ние не се откажавме од тоа. Албански кадар се разбира професионалец да раководи со Народната банка на Македонија. Ова беше една од точките кога беа поделени ресорите заедно со СДСМ, кога беше формирана владеачката коалиција. Во екот на председателската кампања, високи функционери од ДУИ истакнаа дека поддршката за Пендаровски, која дале тие како партија, ке си има свој бенефити, односно факторизирање на албанскиот глас и високи државни функционери за квалификуваните етнички албанци. Артан Груби, кој е еден од челниците на ДУИ, истакна дека како што било незамисливо да добијат председател на собрание, народен правобранител, министри, но сепак успеале, така се надева дека ќе ја добијат и гувернерската, па дури и премиерската, односно председателската фотеља во иднина. Чему табем зотен Фатмир Бесими министртен бројте, си ште папара шикуваме, чаритам табем зотен Таля Джафери министртен бројте, зотен Агим Нохиу министртен пунвен бранчме, си ште апсолути ште папара шикуваме, чаритам авокатине штетит, авокатине пополит, че да арим да марим губернаторин, че морам кретарин е кувенди, да не сер да марим да кременистрин, да марим да кретарин е штетин. На ваквите изјави се приклучи подпредседателот на ДУИ Изет Меджити, кој истакна дека коалицирањето со СДСМ на председателските избори имало за цел албанци да дојат на одредени клучни позиции во државата. Сепсе влјасојм че ме консензус не дарнен мунд кеме да кретар штете шептар. Па консензус, ветом ме вотат шептаре, не, нук мунд кеме. Аз кретар парламенти, аз кретар штете, аз ние пе позиционове трансфиш. Екс-министерот за економија Бесими стана повторно популарен во јавноста со новата аудио снимка која објави Елчека, во која се слуша и градоначалникот на Кичево и екс-командант на ОНА Фатмир Дехари. Во аудиото се слуша како двајцата наводно зборуваат за гардероба, односно Бесими го советува Дехари како да комбинира облека. Во разговорот се споменуваат и ИПА фондови, но не е јасно дали на вистина Бесими ја набавувал гардеробата од европските фондови или пак се шегува.